Со финансиски средства од ИПА програмата на Европската Унија започна третата фаза од целосната реконструкција на центрите за вработување и центрите за социјална работа во Македонија. Преку овој проект со финансиски средства од 20 милиони евра ќе бидат реновирани 30 објекти за социјална работа, од кои 18 центри за социјална работа, 12 дневни центри и 12 центри за вработување. Имено станува за проект кој што е финансиран од ИПА програмата на Европската Унија, со кој што ќе се опфатат вкупно 40 објекти, односно 30 објекти на центрите за социјална работа, 18 центри за социјална работа и 12 дневни центри и исто така 12 центри за вработување. Ова претставува значајна инвестиција од околу 2 милиони евра за целосно реновирање на овие 40 објекти. Очекуваме реновирањето и реконструкцијата да заврши во наредните 8 месеци и практично со реализација на оваа фаза ние ќе заокружиме целосно, ќе го заокружиме реновирањето на центрите за социјална работа широм општините во Република Македонија. И во Кочани деновиве започна реновирањето на Центарот за социјални работи, во чие реновирање ќе бидат потрошени средства во висина од 47 556 евра. Според проектот, во Центарот во Кочани ќе се изврши замена на прозорците и вратите, електричната инсталација, греењето, преуредување на шалтерите и други градежно-занаетчиски работи. Исто така предвидени се помагала за надворешен пристап на лица со посебни потреби, како и набавка, транспорт и монтажа на вертикална лифт платформа. Центарот за социјални работи во Кочани е граден пред 35 години и со неговото реновирање, кое се очекува да заврши на почетокот на 2016 година, ќе се пружи услуга по европски стандарди за граѓаните.